Почитувани, општина Јагуновци понатаму реализира низа на проекти со цел подобрување на условите на жителите на нашата општина. Нашиот приоритет во изминатиот период беше пред се обезбедување на квалитетна вода за пиење во неколку населени места, изградба на патишта и улици и многу други комунални и инфраструктурни проекти. Најзначаен проект што се реализира во општина Јагуновце е проектот за регионално водоснабдување на населените места Јагуновце, Подбреѓе, Јанчиште, Прелјубиште, Шемшово, Жилче, Ратае, Сиричино, Туденце, Копанце и Ротинце. Средствата за реализација на овој проект се обезбедени од Кралството Норвешка во висина од 650.000 евра. Од овие средства досега се реализирани проекти и активности за изградба на секторски план, изработка на техничка документација, изградба на бунар со капацитет на вода од 25 литри во секунда. Во тек е изработка на потопен резервоар со капацитет од 300 метри кубни, висински резервоар од 300 метри кубни, врска помеѓу нив, како и реконструкција на постоечката пумпна станица. Исто така во тек е изградба на примарна мрежа за водоснабдување во должина од 10,2 километри на потегот од Јагуновце преку Ротинце, Копанце, Туденце до Сиричино. Преостанува да се изгради примарна мрежа за водоснабдување на потегот од Сиричино преку Шемшово, Жилче до Ратае и на потегот Шемшово – Прелјубиште. Во фаза на реализација се и следните проекти и активности. Целосно изградена фекална канализација во населено место Рогачево. Во тек е изградба на пречистителна станица за фекална канализација во населено место Рогачево. Изградена е нова секундарна мрежа за водоснабдување во село Туденце. Извршена е реконструкција на кровна конструкција и замена на инсталација за електрична енергија во Централно основно училиште во Јагуновце. Во тек е реконструкција на кровни конструкции во основното училиште во село Ротинци и во село Јанчиште. Обезбедени се финансиски средства и отпочнати се почетни активности за доизградба на спортската сала во село Шемшово. Извршена е реконструкција на столарија во Централно основно училиште во Вратница, но и во основните училишта во селата Рогачево, Старо Село и Горно Орашје. Извршена е реконструкција на локалниот пат Вратница – Беловиште со асфалт. Изградена е нова улица со бехатон плошки во населено место Рогачево. Изградена е нова улица со бехатон плошки во населено место Јажинци. Обезбедени се финансиски средства и отпочнати се почетни активности за реконструкција на пристапниот пат до село Ратае. Обезбедени се финансиски средства и отпочнати се почетни активности за реконструкција на патот Подбреѓе – Ротинци. Обезбедени се финансиски средства и отпочнати почетни активности за изградба на улица со бехатон плошки во населените места Јагуновце, Старо Село и Беловиште. Изградена е нова трафостаница и пумпна станица за водоснабдување во населено место Горно Орашје. Поставени се столбови, извршено е осветлување на спортско игралиште во населено место Јагуновце. Извршено е осветлување на спортско игралиште во населено место Жилче. Во тек е изградба на мост на реката Вардар во населено место Сиричино. Обезбедени се финансиски средства и отпочнати почетни активности за изградба на спортско игралиште во населено место Рате. Обезбедени се финансиски средства и отпочнати се почетни активности за уредување на излетничко место Петачко водиче во село Беловиште и изградба на санитарни јазли. Набавени се армирано бетонски цевки за премин на река под регионалниот пат Желино – Јагуновце во населено место Подбреѓе. Изработено е ЦД со понуда на можности за развој на селско-планински туризам во општина Јагуновце. Во тек е спроведување на акција за чистење на регионални и локални патишта, како и јавни зелени површини и паркови во сите населени места во општината. Во завршна фаза е изработка на урбанистичка документација за населено место Подбреѓе и детален урбанистички план за населено место Јагуновце. Би сакал да најавам и еден проект кој е од капитално значење на општина Јагуновце. Во соработка со Кралството Норвешка успеавме да обезбедиме финансиски средства да отпочнеме со почетни активности, односно техничка документација за изградба на средно интегрирано двојазично училиште во населено место Прелјубиште. Овој проект значи не само инвестирање во образованието, туку и зацврстување и подобрување на иднината на општина Јагуновце и нејзините жители. Ви благодарам на вниманието.